сме ги гледале многу по филмовите нинџи, меѓутоа навистина можеле да спијат на јаже или пак во вода. Се облеков како нинџа, за да видам како е да се биде нинџа. А каков е животот на нинџите, со мене ќе ни објасни подетално Маријан, учителот по нинџа. Здраво, Маријан. Здраво, Жило. И како е да се биде нинџа? Нинџа да бидеш не е лесна работа, значи најприятно, најсовршено чувство што може да постои кај човекот. Така, и зошто сите се облечени во црно и само очите им се гледаат на пати? Па вака, нинџа е човекот кој ја вежба борачката вештина која се нарекува нинџуцу. Ова е единствена борачка вештина, не е достапна за секого. Идентитетот на особата, на индивидуат или на човекот кој вежба мора да биде единствен, мора да биде сокрил. Затоа нинџите секој пат само очите им се гледаат. Како се станува добар нинџа? Од што треба еден нинџа да се откаже? Секоја борачка вештина си има норми и правила. Вие не мора да бидете нинџа, не мора да почитувате ништо. Меѓутоа, за да ви имате интуиција 6, т.е. имате некаде над 5 сокриени сетила, за да вие ги имате и да ги посетувате, најмалку 5 до 25 години треба да вежбате. Кои се тие сетила? Знаем? Да, енергетското сетило кој мора да знаеме, интуицијата е психолошкиот елемент кој што може да стои, да кажеме духовниот елемент кој што е многу битен во таа работа и две сетила кои поврзани со Мигу Нинджуцу, значи нинџа мајстор и ученик и уште нешто што мора да биде единствено. Вежбајќи 5 до 6 години, значи вие можете слободно да спиете и на јаже, а можете да спиете и во вода, во езеро. Охридското езеро е супер, видливост е некаде на 25 метра, значи секогаш знам каде ми се нинџите, едни спијат, други ги напајат, трети ги бараат и така. Кои се основните вештини или техники на нинџите? Овако, нинџуцу е поделено во два дела, да кажем, еден е теджуцу или употреба без оруди и вториот дел е употреба со оруди. Значи, имаме некаде 18 стандартизирани оруди, меѓутоа постат некаде околу над 100 оруди. А ако ги споредувам и природските средства, значи нинџата користи се околу се. Значи се, буквално се. Буквално се, микрофонот може да биде. И што, кои се најопасни, например, за користење од овие оружија или? Така, ова е еден арсенал од нинџата. И кој е најопасен сега при користење? За кого бара најголема вештина кај нинџата? Това како стори гама е малко интересно нещо е ова таму. Значи може да се? Да. Много остро оружие, много убийствено. Користиме едно интересно оружие. Дали ова обичајно го користиме да се ладиме, ако ни е жешко, а ти го користиш за напад или за одбрана? Това и покрај ладењето во летните периоди ова може да биде да се користи како оружје, може да биде и за напад, може и за одбрана. Тоа се користи така што се покрива видот. Така, вака? Да, се покрива видот на човекот и потоа се напаѓа. А така, значи да го заслепиме на некој начин. Освен со женската убавина, ние можеме да го заслепиме и со ова. Така ли? Порано вела дека самураите биле оние кои ги чувале царските на некој начин свити. А што правеле нинџите? Убивале? Овака, значи нинџуцу е најсложената борачка вештина за убивање за многу нешлени од дострел или завршниот елемент, значи како да го совладиме противникот. Така да овие самураи биле некои телохранители на некои цареви, меѓутоа нинџите ги правеле лом.